Владата во трка со времето за носење на законот за спречување корупција со кој ќе се формира и нова антикорупцијска комисија. Го предложи со европско знаменце, што ќе значи само три денови собраниска дебата за него и потоа се става на гласање. Но неизвестно е кога ќе дојде на дневен ред на седницата, отиде новите по празниците се резервирани за уставните измени. Председателот на собранието Талат Џафери во телефонски разговор за Телма вели дека во никој случај не му паѓа на памет законот за спречување на корупција да се најде пред уставните измени, чиј крајен рок за носење е 15 јануари. Но по ова останува само 20 денови до распишување на председателските избори. Тоа ќе значи дека за ова време законот ќе треба да се донесе, да се распише оглас за членови на антикорупцијската комисија, да се избере председател и членови и да се верификува нивниот мандат, што е многу кус рок, велат извори од собранието. Со ова се отвора прашањето дали за време на изборите ќе има функционална антикорупцијска комисија. Од опозицијската ВМРО ДПМН е велат дека е необходно да се донесе квалитетен закон за антикорупција, но не на начин како што тоа го прави власта на СДСМ. Секогаш кога СДСМ сака да донесе закон што само нив им одговара, тие го силуваат собранието со носење закони со европско знаменце и воспоставуваат лоша пракса за воиднина. Амандманите на ВМРО ДПМН се во насока со препораките на Европската комисија и ГРЕКО, како и дополнително согласување на законот за антикорупција со други закони од нашиот правен систем, што уште еднаш докажува дека намерите на СДСМ за носење на законот со европско знаменце се неискрени и само со нивна лична полза за да се спасат. Инаку, ова е трет обид за помалку од еден месец да се донесе законот за антикорупцијска. На собраниската седница пред нова година тој беше на дневен ред, но пратеничката група на ВМРО ДПМН е предложи 40 амандмани. Главно забелешките беа во однос на надлежностите кои ќе ги има антикорупцијската комисија, па законот заглави. Од Министерството за правда велат дека сега законот кој е пуштен со знаменце е со истиот текст од оној од пред новогодишните празници. Законот кој е пуштен од пратениците по скратена постапка и тој што е со европско знаменце е со ист текст. Во него се вградени коментарите од експертите од Европската комисија. За жал, амандманите на ВМРО ДПМН се амандмани кои ја ослабуваат позицијата на ДКСК, критериумите за нејзиниот состав и нејзините надлежности. Ниеден амандман што ги намалува стандардите нема да биде прифатен. Веќе 10 месеци во ДКСК има само двајца од 7 на членови кои не дадоа оставки како нивните 5 колеги, после скандалот со трошењето на пари од комисијата. Обид за избор на нови 5 членови имаше. Беше распишан и оглас и се пријавија 39 кандидати. Но оваа идеја за избор по стариот закон за да се осигура постоењето на ДКСК за председателските избори пропадна, бидејќи власта сепак одлучи да се трка со времето и да го донесе новиот закон. Со него се зголемуваат надлежностите на антикорупционерите и се менува начинот на избор на членови.